Турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган со тесна победа од 51,3% станува единствениот владетел во Турција. Нешто над 50% од гласачите во Турција се изјаснија за председателски систем и можност за власт на Ердоган до 2029 година, додека 45% беа против. Главната опозицијска републиканска народна партија бара повторно пребројување на најголем дел од гласовите, бидејќи смета дека гласачките ливчиња се со неважечки печати. Не наставајте на тест. Ерата на стратешко трпение заврши. Ова предупредување до Северна Кореја го упати американскиот подпредседател Майкл Пенс за време на посетата на демилитаризираната зона која ги дели северот и југот, пренесува американските медиуми. Тој додаде дека Вашингтон е за мирно решавање на проблемите преку преговори, но оти сите опции се намаса. Пенс е во 10-дневна посета на Азија. По 5-дневна пауза собранието утре треба да ја продолжи конститутивната седница на која се расправа за избор на комисијата за прашање на изборите и именувањата и за председател на собранието. На 12-те продолжение со реплики се јавуваа пратениците од ВМРО-ДПМНЕ кои бараат СДСМ да се откаже од платформата додека од СДСМ побараа да се стави на гласање нивниот предлог да се премине на новата точка избор на председател на собранието.